Отворен ден денес организираше основното училиште Гоце Делчев од Тетово. Пред присутните гости беше прикажана богата културно-уметничка програма, која учениците ја подготвиле на тема традиции во нашата земја. Преку ликовни творби и графити беа испратени и пораки за заштита на животната средина. Ова е проектот по предметот граѓанско образование, инаку јас сум наставничка по граѓанско образование, Добрила Веселиновска, и во цела Македонија се организира такви отворени денови за да преземаат иницијатива самите ученици, самите да се организираат и да променат нешто во нивната околина или во училиштето, а понатаму да бидат активни граѓани и активно да учествуваат во активниот политички и општествен живот во државата. Сите ученици се представија со нивни изработки, проекти кои што ги работеле во текот на годината и во текот на изминатите години, како и активности кои се дел од секциите кои што работат во текот на целата година. Имаме ритмички точки и традиционални народни песни и ора, ќе бидат вклучени и училишниот хор и оркестарот на училиштето. Во рамки на отворениот ден беше презентирана и традиционална храна, карактеристична за нашиот крај.